Од ноќеска на полноќ, бензините поевтинуваат за половина и 1 денар за литар. Цената на дизел горивата останува непромената. Ова е одлуката која денеска ја донесе Регулаторната комисија за енергетика. Со одлуката се врши намалување на рафинериските цени на нафтените деривати во просек за 0,24%, изголемување на малопродажните цени за 0,11% во просек. Малопродажната цена на Евросуперот од 95 октани од ноќеска на полноќ се намалува за половина денар за литар и ќе чини 63,5 денари. Евросуперот 98-ца поевтинува за 1 денар и ќе чини 65 денари за литар. Малопродажните цени на евродизелот и на екстра лесното масло за домаќинство остануваат непроменети. Евродизелот и во предстојниот период ќе се продава по цена од 50 денари за литар. Литар екстра лесно масло за домаќинство и во следните две недели ќе чини 38,5 денари. Со одлуката на Регулаторната комисија за енергетика, за 0,736 денари по килограм се зголемува малопродажната цена на мазотот М1. Од ноќеска на полноќ ќе се продава по цена од 21,619 денари за килограм. Како причина за промената на цената на нафтените деривати, од регулаторна ги посочуваат за 1,25% по високата просечна цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена и за 0,84% по високиот курс на денарот во однос на доларот.